Како започна музичката кариера на познатиот виртуоз на труба Тони Димитриовски, ќе дознаеме од прилогот кој следи во продолжение. Пред извесно време во студиото на Импродукција гостуваше познатиот виртуоз на труба Тони Димитриовски, кој потекнува од Македонија, а живее и работи во Австралија. Тој при интервјуто ни ја раскажа неговата музичка приказна, односно кога и како започнал со свирење труба. Па јас сум од музичко семејство, значи татко ми е и ден денес, да речам, активен свирач, и брат ми исто, брат ми беше прва армоника на Австралија на 17 години и беше тоа нормално, оти ќе бев и јас свирач. Имавме една стара труба дома, па татко ми како родител, наравно, имаше намера да бидам свирач и ми ја даде, така ја пробав и, значи, ми лежеше. Одма имав така една желба да сум свирач, заради што сум од музичко семејство, тоа ми беше, мислам, беше од навик и од дете. Тој вели дека сака да ја негува народната музика, бидејќи е македонец, додавајќи дека преку музиката сака да ги зачува неговите корени. Покрај тоа, бев прва труба на SPS каналот, телевизиски и радиоски оркестар, значи бев таму скоро 14-15 години, и на 18 години, значи, добив прва труба, и на многу такмичења, мислам, на настапи, и продолжив со ними до 23, дури да го завршам факултетот, и после тоа, да ти кажам наискрено, значи, народната музика ми беше, мислам, по во кеф. И заради што се гордам што сум македонец и сакам тоа нашето што е да си го држам. Инаку периодов Тони ги остварува бројните ангажмани кои ги има во Австралија, а овие денови преку социјалните мрежи можевме да погледнеме фотографии од неговите настапи заедно со познатиот фолк пејач Благојче Стојановски Туше, кој во моментов е во Австралија.